Христос се роди, навистина се роди. Ова е поздравот со кој православните христијани си ги честитаат божичните празници. Овој празник е повик кон сите нас да се вратиме на патот на помирувањето со самите себе си и со другите. Тоа е патот на единството, слогата, семејните вредности и духовниот препород на сиот православен македонски народ, пат на мир и љубов помеѓу нас самите и со светот во кој живееме. Централната свеченост во Гостиварско се одржа во соборниот храм Света Богородица. Традиционално на Бадник се служеше топла ракија и варени костени. За прв пат осветувањето на бадниковите гранчиња го изврши владиката полошки господин Јосиф, кој чиноначалствуваше и со светата архиерейска литургија на Божиќ. Е да ти пееме, да те благословуваме, да те фалиме, да ти благодариме, да ти се поклонуваме на секое место од Твоето владеење, зашто Ти си Бог неискажлив, неспознатлив, невидлив, недостижен, кој секогаш постоиш Ти, исто така и Твојот единороден Син и Твојот Свет Дух. Ти од небитие во битие си не привел и нас, паднатите, пак си не подигнал и не си престанал да правиш сѐ додека не си не вознел на небото и си не го дарувал Твоето дивно царство. За сето ова ти благодариме Тебе, на Твојот единороден Син и на Твојот Свет Дух, за сите знајни и незнајни, јавени и нејавени добродетелства што ни се направени. Ти благодариме за оваа служба која си благоволил од нашите раце да ја примиш. Иако пред Тебе стојат илјадници архангели, десетици илјади ангели, херувими, серафими, шестокрилни, многооки, кои се возвишуваат раскрилени. Победната песна ја пеја, воскликнуваат, извикуваат и говорат. Во црковниот двор веднаш по литургијата, годинешните кумови ја приредија традиционалната трпеза на љубовта. Рождество Твое, Христе Боже наш, возсия мирови свет разума, небо звездам служащите даю, молчахуся, Тебе кланятися, Солнцу правды, и Тебе венетим с высоты востока, Господи, слава Тебе. Божичните празнувања започнаа со Бадниковата вечер во сите делови на Гостиварско.